Се намалува бројот на пациенти во критична состојба. Од досегашните четири, сега се три. Изјави денеска на прес министерот за здравство Арбен Таравари. За среќа, денеска имаме само три критични. Некои пациенти, видете, флуктуираат, некогаш се подобри, па се влошуваат, истите пациенти. Се намалува и вкупниот број на пациенти. Од досегашните 193, истиот е паднат на само 100. Во Македонија се лекуваат 20 пациенти, на Клинички центар пет, Стара градска седум, 8 септември пет пациенти и во приватните болници три. Надвор од државата, бројката на пациенти е поголема. Надвор од државата се лекуваат 80 пациенти и денеска се враќаат уште двајца. Едниот од Полска и другиот од Белгија. За рехабилитацијата, од идната недела ќе се знаат деталите каде пациентите ќе бидат згрижени. За сега, оваа недела ги очекуваме повторно полесните пациенти да се враќаат, тие што се рехабилитирани комплетно. За тие потешките веќе ќе разговараме од идната недела. Кажав дека имаме неколку опции, 8 септември да адаптираме центарот, ковид центарот кај што беше. Центарот за рехабилитација во Козле исто така е подготвена со повеќе кревети. На овој список е и одделението за физикална терапија при Штипската клиничка болница, каде капацитетот е 50 легла со современа медицинска апаратура за рехабилитација од секаков вид на повреди.